Тоа киберсепт не изгледа, тоа е кибербулинг. Така е. И против луѓето тие нешто што правиш. Внимание, зборуваат граѓаните! Што мислите, Навигатор 2.0 е онлайн наградна игра за туристички патувања, изгубени во вселената, зависници од интернет или човекови права? Туристички патувања. Па Навигатор се вика. Добро, можеби има логика, ти што мислиш? Исто туристички патувања. Најверојатно за зависници од интернет. Зависници од интернет, така звучи. Добро? По да. Туристички патувања. Да. Добро, има вистина некој у тоа. Може некој зависник од интернет. Зависници од интернет. Што мислиш? А. По да. Да. Не е под да. Човекови права. Човекови права, точен одговор. Човекови права. Точен одговор. Правиот одговор е човекови права. Аха, добро. Што е заедничко за сите форми на дискриминација? Се однесува само на пол и раса, се одобрува ако се во интерес на институциите, го ограничува правото на еднаков третман и секогаш се случува намерно. Што мислиш? Намерно мислам дека секогаш се случува намерно. Па исто по да. По да, се однесува само на пол и раса. Секогаш се случува намерно. Да. Зошто секогаш се случува намерно? Не знам. Немаш одговор на тоа? Нема. Добро. Па не знам. Што да кажам, и сите три прашања ја би ги ставил како одговор. И институција, и намерно, така, и тоа другото. Така, значи, да, добро. Ова е. Секогаш намерно. Секогаш се случува намерно, ти што мислиш? По да, Б, В? Под В. Под В? Мислиш дека е ги ограничува правото на На еднаквост. На еднакво? Аха, добро. Го ограничува правото на подеднаков третман. Последното. Кога некој стално ти испраќа пораки понижувачки, тоа се вика родова нееднаквост, дигитална неписменост или кибербулинг? Што знам, ја мислам тоа се вика психичка болест, терапија, ова по дијагноза, според мене. Некого да навредуваш, да му праќаш неубави пораки. Така, а Тоа е по дијагноза. А под што би ставил, под А, под Б или под С? Па, што знам, тоа нека биде, ето така. А, родова нееднаквост. Па да, да, тоа нека биде. Дигитална неписменост или кибербулинг? Дигитална неписменост. Дигитална неписменост. Онлайн вознемирување. Сајбербулинг. Добро. Исто сајбербулинг. На интернет со Ц. Ц тогаш. Кајбербулинг или што и да е. Сега тоа киберсепт не изгледа, тоа е кибербулинг. Така е. И против луѓето тие нешто што правиш. Сајбербулинг. Сакам да кажам дигитална неписменост. Кој родител е повеќе одговорен за детето? Мајката, таткото или можеби двајцата? Двајцата не можеби. Двајцата се одговорни. Па да ви кажам право, јас сум родител. Јас сум одговорен исто и мојата сопруга е одговорна подеднакво исто за деца се тие, знаете како е. Така да, под С двајцата? Па нормално, да. За мене. Сега, тука би требало да бидат двајцата брачка, така е, меѓутоа, двајцата. Према детето кој е понаклонет, како е тоа така, некој така гледа појчесто. Мое мислење така е. Под В и мајката и таткото. Одлично. Ти што мислиш? Исто под В. И нормално, мајката и таткото. Чудно би било да е другачи. Да. Па, двајцата. Двајцата? Да, тоа е најлогично. Двајцата подеднакво. Така е, се согласувам. Ви благодарам многу, посетете ја страната на European House, најдете го линкот на навигатор и може да добиете некој од наградите кои што ви кажав пред малку. Двајцата подеднакво. Фала ти, братче. Значи, ова е, да, навигатор. На European House можеш да најдеш, можеш да освоиш 1000 поени, можеш да добиеш ваучер, IT ваучер од 60.000 денари, велосипеди, патување, така да оди на линкот на Europe House, навигатор и можеш да учествуваш. Ќе го посетиме. Внимание, зборуваат граѓаните!